Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Во македонската историја медиумска, највисока цена постигната за една секунда рекламен простор беше 100 евра секунда со последното емитување на последните избори додека постоеше А1 телевизија. Дека на најгледаната телевизија ќе платите најскапо доколку сакате да се надпреварувате во политичкиот живот во Македонија. Таа цена може би беше нереална, бидејќи економскиот простор чинеше три пати помалку. Од тогаш па до сега, тие цени се девалвираа, за да на Пражинскиот договор опозицијата бараше да биде цената најмалку еднаква како што е економскиот маркетинг. Дека ценовниците не можат да бидат постари од последните три месеци, што значи дека пред изборите не можете да ги минувате цените. Но имаше еден процес кој што предходеше пред оваа одлука, а тоа е 2014 изборите, каде што Сител телевизија цените за политичкиот маркетинг ги постави на 1 евро секунда, за разлика од економскиот маркетинг кој што е 10 пати повисок. Зошто е ова вака? Канал 77 се потруди направи истражување и се појави како клиент за економски маркетинг да направи свој буџет од 15 секунди спот, за да видиме што ќе добие клиент од економски маркетинг, а што ќе добие клиент од политички маркетинг. Комисија за заштита на конкуренција потребно да види во што се состои девалвирањето на цените. Исто така, го испитавме и што значи тоа во однос на буџетот на Република Македонија. Колков ќе биде ДДВ-то во првиот и во вториот случај и дали буџетот е во загуба. Ова значи дека девалвацијата на цената од 100 евра на 1 евро за 100 пати помалку услова и неплакење на ДДВ. Зошто е овака? Графиконите ќе ви покажат деталите ова на моето денешно интервју, каде што можете да ги видите точно разликите во цени и начинот на плаќање на ДДВ. Затоа што има своја предходница ова корупција во медиумите, јас би го нарекол тоа како припејд постапка. Припејд значи дупка, припејд значи дупка, припејд значи дупка. Дека политичките чинители во 2014 и сега во 2016 имаа механизам на спонзорство на медиумите, каде што медиумот се откажуваше од својата брута добивка, се јавуваше како спонзор на политичка партија, за да го ја намали цената. Но бидејќи тоа се укина, тие решија да ја намала цената од евро секунда, затоа што се должи со владеното рекламирање, добивање, тендери и други клиентелистички услуги, за да не платат политичките партии премногу, а мора да платат, бидејќи се издава фактура, и на тој начин политичките субјекти поминат со многу понизок буџет од реалниот. Тоа значи дека тие директно влијат врз висината на ДДВ. Опозицијата во тој случај ги добива цените кои што самата власт успеала да ги добија. И сега имате ситуација за цена на најгледана телевизија со најслушано радио имат еднаква цена. Тоа ви звучи малку нелогично, но радијата во овој случај не се толку атрактивни и немаат припејд однос со власта и цената им е редовна економс. Ово кажува дека вистинитоста на буџетите на политичките партии кои што декларираат, да речеме, 1 000 000 евра потрошени, се неточни, бидејќи реалната цена за економскиот маркетинг е 5 пати повисок. Тоа значи дека сите заедно се вклучени во еден корумпиран круг, кој што и власти и опозицијата го знаат, медиумот е задоволен бидејќи се разложил со рекламно време, но не оплатил доволно ДДВ, исто така и нарачателот не го платил ДДВ-то, не го регистрира Комисија за заштита на конкуренција, УЕПА не го регистрира, да се во нормална пазарна економија наглото девалвирање на цените за 100 пати подолу од нормалната или 30 пати помалку од нормалната, значи прикривање на данок. Сите заедно овие чинители го прават кругот на корупција. Ноќен експрес на канал 77.